Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Петре Шилегов нема намера да се откаже од труењето на скопјани. Бизнис интересите на Шилегов очигледно му се многу поважни отколку здравјето на граѓаните на Скопје. Петре Шилегов сѐ уште не одговори дали нов партнер на градот во бизнисот со рециклажа на опасен отпад ќе биде лицето Петар Припус, кој е криминално гонет за серија криминали во Хрватска. Петре Шилегов сѐ уште не одговори дали Петар Припус, сопственикот на Циос и уште други десетина компании, ќе го пресели опасниот бизнис со најотровниот отпад од странство во Македонија и ќе ги труе граѓаните на Скопје. Петар Припус е човекот кој во Хрватска е гонет заедно со загребшкиот градоначалник Милан Бандиќ за сериозни криминали. Партнерот на Петре Шилегов се товари дека затаил над 13 милиони евра данок со тоа што издавал фиктивни фактури на фирми кои што требало да му бидат добавувачи, никогаш не се утврдило дали навистина бил купен отпадот од негова страна, односно дали физички стигнал до неговите фирми. Почитувани, дали намерите на Петар Припус и неговиот партнер Петре Шилегов се да го преселат бизнисот на Циос во Скопје и да реализираат сомнителни бизниси со овој најопасен отпад, кој што ќе се увезува и рециклира тука во Скопје, а притоа никој не води сметка во држава колку таков опасен отпад е увезено? Почитувани, Петре Шилегов не води никаква грижа за граѓаните на Скопје. Со вакви криминални партнери, големи се шансите и самиот Шилегов да биде предмет на истраги еден ден и еден ден да одговара за сето ова. Ова лудило мора да престане и оваа сомнителна сделка не смее да се реализира. Најголемата цена ќе ја платат граѓаните на Скопје со своето здравје. Благодарам.